Ниски плати, работа на црно без здравствено осигурување, работат и на топло и на ладно време. Ова се проблемите со кои се соочуваат градежните работници. Добре Петровски, кој што е вработен во една градежна компанија, вели дека добива плата од 10.000 денари, што не се доволни да се преживее месецот. Поставен, например, зимно време, ладно, минус 10, минус 15, 20, ми мора да работиме, а стари луѓе на 60 години. И плюс слушам, ќе се уведува таа 67 години градежникот, не може да издржи 67 години да се качува на скеле да работи. Е, 60 години вчера пада човекот скеле. Што да му? Значи, некако да тоа да се уведе, таа бенефиција на градежниците, тоа е најбитно. Независниот синдикат на градежните работници бара од Министерството за труд и социјална политика да формира посебна комисија за правата на градежните работници. Од тогаш па се до денес се повеќе се кршат работничките права во целото општество, а поготово во градежниот сектор. Градежните работници се една многобројна армија за која до денес никој не водел сметка. Според овој синдикат во Македонија има над 10.000 градежни работници. Во врска со кршењето на нивните права, тие бараат повеќе внимание и институционална поддршка.